Поздрав, почитувани гледачи на телевизија 3. Емитуваме вести. Денеска е понеделник. Е неработен ден, бидејќи во Република Северна Македонија се прославуваат два празници. Тоа е празникот Рамазан Бајрам и празникот на сесловенските просветители Кирил и Методи. На почеток да проследиме информација во врска со одбележувањето и свеченостите кај муслиманите во Република Македонија, бидејќи вчера, како што знаете, започна големиот муслимански празник Рамазан Бајрам. Ќе проследите информации јасно и околу одбележувањето на 24 мај, денот на сесловенските просветители Кирил и Методи. Вчера и во нашава земја верниците муслимани го започнаа прославувањето на Рамазан Бајрам. По 30-дневниот пост започна 3-дневниот верски празник Рамазан Бајрам. Централната прослава се одржа во Скопје, на која присуствуваше и председателот на исламската верска заедница Реис ул Улема Хаджи Сулейман Ефенди Реджепи. Председателот на исламската верска заедница Реджепи упати честитки по повод Рамазан Бајрам. Тој нагласи дека ова е голем муслимански празник по рамазанскиот пост. По завршувањето на месецот на пост од Рамазан и во Дебарското муфтиштво верниците го прославуваат Рамазан Бајрам. Како што информираше дебарскиот муфтија Решат Качалнику, во сите џамии на муфтиштвото во општините Дебар, Центар Жупа и Маврово Ростуше се одржа бајрамскиот намаз со почитување на мерките на владата и препораките на исламската верска заедница. Имамите во сите џамии укажуваа на потребата верниците да одржуваат дистанца и да користат други мерки за заштита од коронавирусот. Во пресрет на празникот дебарскиот муфтија Решат Качалнику упати честитки до верниците муслимани по повод Рамазан Бајрам. Аллах возвишениот како награда, како еден поклон и една можност да ги усречи срцата на верниците, им го дава и благиот ден, ценетиот ден, празничниот ден, денот на Бајрам. Денот на Бајрам е ден на исплаќање на таа награда. Е ден кога за секој здив на верникот се добива награда од страна на Аллах Джелешану. И за постите, и за сите други дела, добронамерни и корисни, како за себе, така и за друштвото во кое живееме. Е ден кога Аллах Джелешану ја спушта својата неизмерна милост, за да им се смилува на сите луѓе, а посебни на оние кои го почитува неговиот збор, неговата наредба. Е ден на опрост, е ден кога ги зближува срцата на верниците, е ден на честитки и изразување на тоа задоволство и среќа кое потекнува внатре од душата на човекот. Секој ден муслиман се осеќа среќен зашто ги извршил наредбите Господови. Се осеќа среќен затоа што го испостил овој месец. Се осеќа среќен и задоволен затоа што очекува да неговото дело го процени и го оцени Господарот на световите. Награда не очекува од луѓето, туку ја очекува од оној што е создател на луѓето. Затоа е овој благ ден, овој возвишен ден, овој празничен ден, ден на муслиманите, Фитр Бајрамот ни доаѓа, значи како една феста, еден празничен ден, за сите оние кои на вистина беа достоинствени, го дочека месецот на Рамазан, онака како што тој заслужуваше да биде дочекан, и го завршуваат овој месец подготвени во своите срца, во својот разум, во своите мисли и одлуки да продолжат по истиот пат, по патот на својот Господар. Ја користам оваа прилика да во име на муфтијата на муфтиството од Дебар, на Дебарското муфтиство и во моје лично име, да ви го честитам овој голем ден, денот на Фитр Бајрам. Овој празник за сите муслимани во целиот свет, со молба до Аллах Джелешануху да Аллах ни даде мир, ни даде спокој, ни даде радост и среќа во нашиот живот и да не заштити од сите непогоди и несреќи и болести и пандемии кои можат повторно да го поводат човештвото. На крај бидете и останете со Аллаховиот мир и спас. Васаламу алейкум ва рахметуллахи тааля ва баракату. Во Дебар централната прослава се одржа во новата џамија, а на намазот присуствуваше и дебарскиот градоначалник Хекуран Дука.
И во оваа џамија според Дебарското муфтиштво се почитуваа мерките на владата и препораките на исламската верска заедница. Градоначелниците на општините Дебар Хекуран Дука, Центар Жупа Аријан Ибраим и Маврово Ростуше Медат Куртовски упатија честитки по повод Рамазан Байрам. Во честитките тројцата градоначалници им посакуваат на верниците по Рамазанскиот пост да го прослават достојно и еден од најголемите муслимански празници. Тие додаваат дека овој празник годинава се одржува во време на пандемија на коронавирус заради што има потреба од почитување на мерките на владата. Председател на нашата држава Стево Пендаровски по повод големиот муслимански празник Рамазан Байрам упати честитки до граѓаните со исламска вероисповест со желба празникот да го минат во среќа, добро здравје и хармонија. Председателот на собранието Тала Џафери во својата честитка по повод Рамазан Байрам нагласува дека треба да се има верба, да се има трпение, да се празнува празникот, но и да останеме дома бидејќи сме во време на пандемија. Верата се носи во срцето, а домот е вашиот храм, нагласи Џафери. Премиерот Оливер Спасовски по повод Рамазан Байрам упати честитка со видео. На сите припадници на исламската вероисповед во нашата земја, во мое и во име на владата на Северна Македонија, упатувам најискрени честитки по повод големиот муслимански верски празник Рамазан Байрам. Оваа година Рамазан Байрам како празник на обновата на духовната сила, која што ја зајакнува вербата на луѓето во доброто, вистината, правдата и потикнува желба за меѓусебна почит, разбирање, солидарност, има посебно значење заради актуелната здравствено-економска криза, предизвикана од пандемијата на COVID-19. Светиот месец Рамазан е најблагородниот и најсретниот месец за граѓаните од исламската вероисповед. Крајот на постот и дарбите што се стекнуваат за време на месецот на одрекувањето и воздржувањето ги украсуваат верниците со дух на трпение, несебичност и дарежливост за да се споделат благодатите на празникот со членовите на семејствата, роднините, пријателите и соседите. Почитувани, во овие услови, Рамазан Байрам не повикува да се соочиме со предизвиците кои ги носи оваа глобална здравствено-економска криза и врз началата на почитување и солидарност да продолжиме заедно по патот што го избравме, здружено и единствени. Градиме заедно едно општество за сите граѓани, со еднакви шанси за секој, и знам дека само заедно ќе успееме најбрзо и најбезболно да ги пребродиме сите, па и овие последици од кризата. Во духот на празникот Рамазан Байрам, како одговорни граѓани кон себе, кон своето семејство и кон државата, да ги почитуваме препораките за предосторожност и заштита со носење на заштитната опрема и за одржување безбедна физичка дистанца. Оваа година да прифатиме дека со почитувањето на здравствените безбедносни препораки ќе се заштитиме себе си, нашите блиски и сите околу нас. На крајот дозволете ми да ви посакам празничните денови, да ги поминете во радост и спокојство на домот, во добро здравје и духовна сила. Байрам Шериф Мубарек Колсум. Нека биде благословен и честит празникот Рамазан Байрам. Честитки по повод Рамазан Байрам упатија лидерот на СДСМ Зоран Заев, лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски, лидерот на ДУИ Али Ахмети и лидерите на другите политички партии. Во чест на денот на сесловенските просветители Свети Кирил и Методи 24 мај, денеска во базиликата Сан Клементе во Рим, делегации на Република Северна Македонија и Република Бугарија положија цвеќе на гробот на Свети Кирил. Делегациите ги предадува вршителите на работи во амбасадите на Република Северна Македонија при Светиот престол и Република Италија. Александар Спирковски и Магдалена Димова, како и нивните хомолози од бугарска страна, амбасадорите Богдан Паташев и Тодор Стојанов, беа присутни и вработените во амбасадите. А на делегациите им посака добре дојде отец Стивен Хачинсон, јерей во базиликата Сан Клементе. Шефовите на делегациите одржаа кратки пригодни говори, при што беше истакнато одбележувањето на 1151 годишнина од смртта на Свети Кирил во Рим. Неговиот историјат, значењето на светите браќа просветители за целокупната
словенска писменост, но и за историјата и доближувањето на македонскиот и бугарскиот народ, како и основата што ја создаваат за градење на добрососедските односи и во иднина. Од страна на македонската делегација на гробот на Свети Кирил беше положен венец во име на председателот Стево Пендаровски како покровител на годинешната манифестација Денот на Свети Кирил во Рим. А сите присутни дадоа пригодна почест и на олтарот во базиликата, каде денес е положен фрагмент од моштите на Свети Кирил. Заради актуелната состојба со пандемијата на COVID-19, традиционалните манифестации поврзани со одбележувањето на Денот на Свети Кирил во Рим се одложени за подоцна во текот на годината. Во име на владата, техничкиот премиер Оливер Спасовски им го честита на сите граѓани државниот празник 24 мај, Свети Кирил и Методи, ден на всесловенските просветители. Видео обраќањето на премиер Спасовски ви го пренесуваме во целост. Почитувани граѓани на Република Северна Македонија, честит 24 мај, денот на светите браќа Кирил и Методи. Со денешниот празник, денот на всесловенските просветители, одбележуваме еден исклучително значаен цивилизацијски процес за Северна Македонија, Европа и светот, остварен преку нивните мисии меѓу словенските народи во 9 век. Темелот на овој процес е создавањето на првата азбука, глаголицата, од која подоцна нивните следбеници, пред се Свети Климент Охридски, ќе ја создаде кирилицата како основа за стандардизација на македонскиот јазик и писмо. Светите враќа овозможија Библијата да биде достапна за сите словени и старословенскиот јазик да се воведе во црковните служби. Истовремено, тие и нивните ученици ќе започнат и далеку поширока културна активност преку описменување на населението, превод на книги и формирање на книжевни школи, од кои подоцна ќе произлезе и Свети Климентовата Охридска школа. Почитувани, епохалното дело на Светите Кирил и Методи на различните словенски народи им овозможи самоуверено да зачекорат на светската цивилизацијска сцена. Во тој дух, ние денеска можеме да кажеме дека одаваме почит на делото на светите враќа, заедно со сите останати словенски и други народи, кои чувствуваат издолг кон нивната мисија и наследство и ги слават со достоинство и чест. Затоа и папата Јован Павле II во својата енциклика Послание од 31 декември 1980 година ги прогласи светите враќа за заштитници на Европа. Почитувани, во време кога се соочуваме со пандемијата предизвикана од COVID-19, и кај нас и во светот се наметнува необходност за една нова нормалност со поинаков начин на функционирање, вклучително и во образованието. А токму наследството кое ни го оставија светите браќа, Кирил и Методи, не подсетува и обврзува на потребата од визионерство во организирањето на образовниот процес преку употребата на алатки што ги нуди современата технологија. Светите браќа како покровители на просветните работници се инспирација и за нивната работа, како и за работата на образовните институции во нови услови, за да се оствари едукативниот процес за секој ученик и во оваа вонедна состојба. И во оваа прилика упатувам честитки до сите вклучени во овој процес. Нека ни е честит и векови 24 мај, денот на всесловенските просветители Свети Кирил и Методи. Почитувани гледачи, да упатеме во име на редакцијата и во моје лично име честитки по повод двата празници. До гледање до нашите наредни информативни емисии на емисијата, информативната емисија Вести. Пријатно!